Добар ден на сите, почитувани новинари, почитувани граѓани. Меѓународната заедница станува се погласна во осудата на македонските власти, кои под притисок, закани и со монтирани случаи сакаат да се спасат од објавувањето на докази за нивното криминално владење. Потврда за тоа е и вчерашната изјава и декларација на председателството на Партијата на европски социјалисти, која што беше усвоена вчера во Брисел. Европските социјалисти во еден глас на највисоко ниво ја повикаа владата на Никола Груевски да ги почитува основните демократски вредности и правила. Председателството на Партијата на европски социјалисти, која што ги обединува некои од највлијателните европски партии од европската левица, ги повтори веќе изразените критики кон власта за селективна правда и зголемена партизација и заклучи дека обвинувањата од страна на Никола Груевски се показател и доказ токму на она што стои во претходните европски извештаи. Во декларацијата на Партијата на европски социјалисти фигурираат неколку конструкции, неколку реченици кои што навистина се многу сериозни. Декларацијата на Партијата на европски социјалисти вели услови кои наликуваат на авторитаризам. Декларацијата зборува за подкопана демократија. Тоа се формулации со кои европските социјалисти бараат императив во Македонија да биде владењето на правото и независноста на судството. За да ја покаже не само поддршката кон Социјалдемократскиот сојуз, туку и поддршката кон демократијата во Република Македонија, Партијата на европски социјалисти побара независна истрага за се она што ќе следи во нашата држава, но и одлучи да подготви и испрати делегација со цел целосно да се согледаат состојбите во државата и предизвикот со кој е соочена македонската демократија. Евидентна е, многу видлива, е зголемената загриженост на меѓународните и европски сојузници на Република Македонија за настаните што се случуваат во нашата држава. Се поголем број од нив гласно зборува, гласно констатира за потребата од одбрана на основните демократски вредности во нашата држава. Се е јасно. Јасно е и овде на нас кои живееме во Република Македонија, меѓутоа се стана јасно и на луѓето кои што оддалеку ја наблюдуваат нашата држава. Никола Груевски прави пуч во нашата држава, чекор по чекор, окупирајќи ги државните институции и газејќи ги своите граѓани и нивните права. Доаѓа денот кога власта и Груевски за тоа ќе ја понесат одговорноста. Ви благодарам на вниманието, ки можете да ја добиете и копијата од оригиналот и од еден неофицијален превод на декларацијата. Ако има прашања, повелете. Да, има прашања. Така сега, вечер се поставам ќе решавате за тајмингот, начинот и како нели ќе се простира тоа што имате како доказ. Меѓутоа, во јавноста кружат две шпекулации. Прва е дека ако се договорите сепак во овој интерреgnum, дека би можело информациите да не се објават, одnosno да сите што ги измислувате. И второ е дека би се вратиле во собранието и од собранието говорите да го кажете тоа што имате да го кажете, за да се заштитите од евентуални апсења и реперкусии заради немањето на пратеничкиот имунитет, односно мандат. Колку овие шпекулации имаат реална подлога? И сами им дадовте вистинско име – шпекулации. Овие денови ќе се занимаваме со 1001 измислица, шпекулации и најобични лаги, само да се скрене вниманието од она што е најважното. На кој начин се газат и се згазија независните институции во Македонија и на кој начин да се спречат и новинарите, и медиумите, ама и граѓаните да ја чујат вистината за Македонија. Прво и основно, не треба вам да ви кажу. Не знам колку пати во изминатиот период ја чувте истата реченица од сите представници на СДСМ и на опозицијата. Наша одговорност, не само како политичари, наша одговорност како граѓани на оваа држава е се она што го имаме, се она што го поседуваме, да го објавиме пред македонската јавност, која има право да донесе и сопствен суд за тоа што ќе го види.
Во ниеден момент не постоеше ниту можност, ниту идеја тоа да не се случи. А ако некој во оваа партија се плашеше од последици по себе, по своите, денеска овдека пред вас ќе стоеше поинаква опозиција. Ќе скриевме она што го имаме, ќе дигневме раци и ќе кажевме ајде некој друг нека ја води битката. Меѓутоа, во оваа држава сите имаме одговорност. Имаат одговорност медиумите, имаме одговорност ние како опозиција, имаме одговорност сите ние и како граѓани. Во ниеден момент не паднавме на испитот на таа одговорност. И заради тоа не бегаме од објавувањето на вистината, заради тоа не калкулираме со тоа кој ќе ги објавува овие документи и заради тоа уште еднаш повторуваме. Заканите на власта нема да имаат ефект. Велите дека имате одговорност, зошто толку месеци да критизирате? Зошто не ги објавите тие материјали? Нашата одговорност, Нашата цел е повеќе кратна. Значи, не е нашата цел само да се чуе вистината. Нашата цел е вистината да биде инструмент во рацете на македонските граѓани. Да се каже стоп на газењето на демократијата. Да се каже стоп на окупирањето на институции. Тоа значи дека моравме многу внимателно, многу мудро и чекор по чекор да ја подготвуваме оваа операција. Меѓу другото, знаејќи какви се и притисоците врз вас. Не е целта само да се објават информации кои нема да стигнат до граѓаните. Не е целта само да се сподели вистината на ваква пресконференција која понатаму можда само во еден дел ќе биде пренесена на јавноста. Реакцијата панична на Груевски, подигањето на температурата во Република Македонија, меѓу другото им испрати сигнал на сите граѓани во оваа држава, дека Никола Груевски најпосле е тој кој што се плаши. Погледнете што се случува денеска, вчера, претходните денови и сеќе ви стане јасно. Човекот кој тврдеше дека штрајк во образованието не постои, премиерот кој велеше дека нема намера да разговара за одлагање на наводните реформи во високото образование, во последниве 4 дена ги погази сите своји коментари. Луѓето кои што ги навредуваше, ги обвинуваше дека работат за опозицијата, ги напаѓаше преку своите мегафони. Овие денови ги кани еден по еден во својот кабинет. Тоа покажува дека Никола Груевски го плаши вистината. И тоа покажува дека оваа стратегија со сите нејзини плусеви и минуси и ризици вродува со плод. Што би рекол еден од луѓето кои што коментираат овие денови, уште не се објавени доказите, а јавноста гледа дека многу што има премиерот да скрие. Повелете. Ако нема... Молам? Да. Па јас сум убедена дека, мислам, тоа е одлука што ќе ја носи Централниот одбор, ама врз основа на се она што го слушаме, врз основа на се она што го разговараме, јас лично немам дилеми кои ќе бидат одлуките на Централниот одбор, меѓутоа затоа е свикан за да дебатираме. Нема луѓе во опозицијата и во СДСМ кои што сметаат дека треба да се бега од вистината. Напротив. Ај да не додаваме на владините шпекулации уште дополнителни. Денеска имаме седница на Централниот одбор и сите одлуки ќе бидат јавни и мислам дека можеме тогаш да коментираме. Повелете. Колку што знам, таа веќе се подготвува и ќе биде процесирана веднаш што ме готова. Не дека многу имаме надежи, знаете што се случува со кривичните пријави, како се губат во правните лавиринти, во кои што одлучуваат истите луѓе против кои се поднесени кривичните пријави, меѓутоа ние нашата обврска ќе си ја завршиме. Вчера се појави едно движење невладино граѓанство, историчари, уметници и така натаму, за одбрана за спас на Македонија. Од кого се спасува Македонија? Постои ли реална опасност за Македонија? Македонија е во сериозна опасност. Македонија е во сериозна опасност од истите луѓе кои очигледно, барем и според зборовите кажани на пресконференцијата, ги плаќаат за да служат за подсмев на македонската јавност и за да покажат дека ВМРО ДПМН не може да мрдне од истите сценарија кои 5 години ни ги пласира.
Подсетете се само дека дури и последните обвинувања смешни за пуч беа кажани пред 2 години, на крајот на 2012 година. Подсетете се дека на сите протести се организираа контрапротести. На сите граѓански реакции тие организираа паралелни граѓански здруженија. Она што за жал беше видливо и на самата пресконференција, тоа е дека власта и нејзините поддржувачи, еве да употребам подобар збор, навистина е изгубиле границата помеѓу државното и партиското. И тие кога велат примаат плата од буџетот, тие мислат дека Никола Груевски од оние парите од Македонска банка им исплаќа плата или од некои други. Жалиме што тоа се случи. Жалиме што многу луѓе се доведуваат во ситуација не само да бидат злоупотребени, туку и смевани од страна на сите кои што гледаат што се случува и кои што им е јасно дека на власта и требаат бранители, затоа што самата не може да се одбрани од вистината. Ви благодарам на вниманието. Ајде, повелете. Повелете. За години вашата кампања своевремено беше тоа беше насочена кон власта, беше не се плашат женски Останувате на своето мислење тогаш до сега дека премиерот на сите овие избегнувања се плаши воопшто да дојде макар и со вас? Тогаш таа тема беше и баја ги дискутирана, не би сакала да се враќам назад, меѓутоа зад нас се 8 години. 8 години еден премиер избегнува да дебатира со било кој мисли различно од него. 8 години еден премиер се појавува само на интервјуа со нарачани прашања. 8 години се појавува само на интервјуа на луѓе кои што очигледно некој ги плаќа. 8 години Никола Груевски покажува дека не верува во тоа што го зборува. И јас сум убедена дека ни сукните ни панталоните не биле проблемот, него проблемот ни е токму во оние кои што ја загрозија Република Македонија и ја доведоа до ова дередже. Денеска, вчера во Брисел, хрватски пратеници, европратеници, хрватски представници во институции на Европската Унија, кои што се веќе членка таму, да не коментираат за вакви состојби во државата. А пред само 8 години, паралелно и колегијално, настојувавме да влеземе во истите овие институции. Тоа е големиот пораз на Македонија. Но тој пораз има и име и презиме на прашањето одговорност. Ви благодарам многу. Она што е јасно веќе долго време во Македонија е дека ништо не е исклучено. Кога премиерот го губи тлото под нозете и нема многу аргументи, прво се заканува.